4 лоши пожари, врз кои што во текот на денот делумно се изгуби контрола. Првиот пожар е во Светениковско, вториот многу сериозен пожар е на територијата на општина Демис Хисар, ке село Сопотница, каде што исто така постои опасност да влезе во квалитетна шума. Во Демис Хисар е упатен еден авион на дирекцијата за заштита и спасување кој што веќе действува и помага на локалните пожарникари и население. Третиот сериозен пожар кој што се појави безмалку во исто време со оној од Демис Хисар е пожарот во Дојран, каде што гори сува трева кон Николик, но и во насока на Валандово. Овде го упативме еден од хеликоптерите на МВР кој што има поголемо ведро, нешто испод 3 тона, во секој момент треба да почне да действува и верувам дека ќе биде од голема корист на локалните пожарникари од Гевгелија, Валандово и на доброволното противпожарно друштво, кои што сега се борат против огнената стихија. Четвртиот пожар за кој што предмалку неизвестие во Македонски Брод, некаде во насока на село Крапа, каде што има доста луѓе и ово исто така би рекол исклучително опасен пожар, затоа што се работи за широк фронт и во овој момент го правиме планот за постапување кон овој голем пожар. Ветрот на територија на целата држава ни прави многу проблеми. Другата леснувачка околност за нас е очекуваниот дожд, кој што за жал ќе дојде со невреме.